Кога почнав да вежбам, моите нема големо разбирање за тоа, нема доволно познавање околу спортот. Но потоа кога запознаа низ каква сѐ тежина поминувам, ја имав најголемата поддршка од моите дома. Мајка ми секогаш спремаше тоа што треба, татко ми секогаш беше со мене во најтешките моменти. Знаеше да ми ја даде секогаш својата поддршка. Со сестра ми секогаш разговаравме за наши соништа. И ете, тие соништа денес станаа стварност, денес станаа реалност. Кога створив свое семејство, децата ми се најголема поддршка во сѐ. Нема ништо посвето, нема ништо поубаво да излезеш на едно такмичење и први да дојдат да ти честитат твоите деца за твојот успех, да ти прегрнат и да ти кажат: „Тато, се гордеам со тебе.“ Затоа, ние како семејство сите треба да си даваме поддршка едни на други. И како деца на своите родители, а уште повеќе родителите на своите деца. Затоа поддржавајте ги своите деца во сѐ она што го работат. Еден ден и тие, и вие ќе бидете горди на сето тоа.